Сокриени меѓу дрвја покрај реката Вардар во атарот на селото Орашје, општина Јагуновце. Ова е местото каде тетовската полиција уништи околу 100 стебла марихуана. Екипата на ТВ-21 во текот на денешниот ден отиде на местото каде според сознанијата на полицијата три лица од Скопје насадиле и одгледувале марихуана. Јеми пикариш нга венди ку сектори пар пунтам брешме на Тетов ја дите се дешме ка азгесуар рет нјечин рој ме марихуан. Në të njëjtin aksion, janë arrestuar edhe tre persona nga qyteti i Shkupit, ndërsa pamjet flasin vetë se ky vend i fshehur nën atarin e komunës së Jugunovcës ka qenë i mbjellur me lënd narkotike. Portparolat në Tetovskata policija Marian Josifovski veli dhe ka tri lica se lisheni od sloboda, pod somnenje za odgleduvanje marihuana. Затекнале и лишиле од слобода три лица од Скопје на возраст од 24, 26 и 30 години. Лицата биле затекнати на локација на која се пронајдени околу 100 стебла, односно насади со канабис сатива. Стеблата се фотодокументирани и подигнати за вештачење, како и повеќе други предмети. Делот насадите биле во земја, а дел во сакси. Ова не е прв пат припадниците на СВР Тетово да најдат засадени стебла марихуана во овој район. Но секојдневно во полициските одели се преведуваат лица осомничени за одгледување помала количина. Од снимките може да се забележи дека одгледувањето марихуана во Полошкиот регион е доста полесно, со оглед на тоа дека станува збор за планинско место.